Интензивно се гради џамијата во населбата Тризла во Прилеп. Средствата се обезбедени од локалната самоуправа на градот и разни донатори. Ова ќе биде првиот религиозен муслимански објект изграден во Прилеп после векови, каде муслиманските верници ќе можат да ги извршуваат своите верски обреди и потреби. Увид во изградбата на џамијата направи и министерот без ресор Неждет Мустафа. Ромите со помош на локалната самоуправа во Прилеп успееле за само 2 години овој грандиозен муслимански објект, џамија, да изгледа вака како што изгледа, а уште е поубав на оваа слика, што значи дека овој објект ќе испадне токму така, декадата на ромите со помош на инвестициите и од локалната самоуправа ќе помогне на хортикултурно уредување на целиот двор на џамијата, што значи дека ние од декадата ќе учествуваме со инвестиции од 2 милиони денари и дополнително дупло уште толку ќе финансира градоначалникот на локалната самоуправа Прилеп. Локалната самоуправа од Прилеп планира просторот околу џамијата да го уреди во современ плоштад, каде жителите на населбата Тризла ќе можат да го поминуваат своето слободно време. Оваа година се договоривме да аплицираме со проект партерно уредување во овој централен дел на населбата Тризла, околу новата ромска џамија, со што би добиле еден преубав простор пред џамијата, меѓутоа и централно собиралиште, односно класичен плоштад токму овој дел на градот. Предвидени се, значи, поплочување со гранитни мермерни плочи, ќе биде предвидено во проектот, исто така предвидена е и фонтана во вид на шадраван, клупи, зеленило и сѐ она што е пропратно да можат луѓето и граѓаните од овој дел на Тризла да поминат дел од своето слободно време. Завршувањето на изградбата на џамијата, како и започнувањето на изградбата на плоштадот, се очекува да се случи за многу кратко време.